Дирекцијата за заштита на лични податоци информира дека се забележува зголемена активност на организирање лажни наградни игри преку социјалните мрежи Facebook и Instagram. При тоа, велат од дирекцијата, на граѓаните им се ветува различни видови на награди, а за возврат од нив се бара да ги откријат своите лични податоци, како што се име и презиме, адреса, фотографија, број на лична карта, матичен број, податоци од платежни картички, како и копии од лични документи. Дирекцијата советува граѓаните да бидат исклучително внимателни при откривањето на своите лични податоци на интернет, затоа што постои зголемен ризик да бидат злоупотребени за други незаконски цели. Од дирекцијата потенцираа дека овие облици на измама опфаќаат збир на активности од неовластени испраќачи, преку користење лажни пораки од е-пошта или користење на лажни веб страници, обидувајќи се при тоа од корисниците да добијат доверливи лични податоци. За жал, додаваат оттаму, голем е бројот на корисници кои не се запознаени со овој вид измами, при што доколку натрапниците еднаш дојдат до доверливите податоци, тие или сами ги користат за одредени, најчесто незаконски цели, или пак ги продаваат. Во пораките најчесто се повикуваат на лажни веб страни, кои според изгледот целосно одговараат на веб страните на легитимните компании. Оттука, апелираат при однесувањето на интернет, сите граѓани да постапуваат со соодветно зголемено внимание и да направат целосна проверка пред да се одлучи да се откриваат лични и други податоци, појаснуваат од дирекцијата.